Издавате движен или недвижен имот под закуп, а истиот не го пријавувате во Управата за јавни приходи? Во ваков случај можно е да се соочите со законска казна од 100 до 200 евра. УЈП согласно своите мерки открива непријавувачи на приходи од закуп или кирии, наречени високоризични даночни обврзници. Истите ги смета за поддржувачи на сивата економија и со цел да ја подигне нивната свест да си го пријават приходот во цела држава, организира обуки. Станува збор за обуки на кои неплаќачите ги дознаваат начините за пополнување на аконтативните или годишните пријави по остварен приход по основ на закуп или кирија и со тоа истите да се одлучат да пријават данок за да не бидат казнети. Ги информираме сите граѓани, што физички лица, што остваруваат приходи од издавање под закуп на стамбен, деловен простор, земјиште, викендици, гаражи, превозни средства, опрема и друг имот во рок од 15 дена од исплатениот приход да дојдат да го пријават тој приход со поднесување на аконтативна даночна пријава. Обуките се во тек од 25 октомври. Денес беа во Битола, утре се во Охрид, Струга и Ресен. Беа во Демир Хисар, а на 21 ќе се одржат во Крушево. Се напоменува, овие даночни обврзници покрај аконтативната пријава да достават и договор за закуп и задолжително до 15 март 2017 година да поднесат годишна даночна пријава како би ја избегнале казната.